Шестата епизода, очито беше, е посветена на клипи. Това беше една спеалица, односно един асистент во Microsoft Word. Се прави в 97 година, го имаше и во 2003. Го сгасна е во 2007. Е, аз го памтам от 2003 и сигурно моя генерация. Неговите форми беа оригинално како спеалица, како штикла, како точак, нещо како коцкесто, со очи, лопата и имаше слушалки на него. Е сега, шо беше пантата со него, се появуваше на дното на екранот, десно, и даваше сугести за пишување. Например, ако те сетеше дека пишеш писмо, ке ти напишеш Are you writing a letter? И ке даваше некој сугестии.